Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешната епизода ви ја представуваме средновековната штипска тврдина Исар. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Патот не одведе во источниот дел на Македонија. Наша цел беше посетата на средновековната тврдина која се издига веднаш над градот Штип, тврдината Исар. Древната средновековна тврдина Исар се наоѓа на истоимениот рид врз темелите на античкиот Астибо и на византискиот Стипион, во југозападниот дел на градот Штип, помеѓу реките Брегалница и Јотиња, со правец на протегање од север кон југ. Тврдината од нивото на Брегалница се издига на висина од околу 150 метри, високо на карпест рид, обкружена со стрмни падини. Тврдината што денес се гледа на Исарот потекнува од 14 век. Зидините се со дебелина од 1,5 метри, па се до 2,6 метри во одделни делови на тврдината. Масивни зидови кои биле армирани со бројни дрвени греди по должина и напречна. Исарот се состоел од два дела: дворец или замок, внатрешен дел поставен највисоко на ридот. Во дворецот има главна кула, триаголна кула, стражарница, две цистерни за вода. Околу него се наоѓа стопански дел на замокот кој се простира на самите падини. Стопанскиот дел на тврдината има порта на источната страна и една на западниот зид. Во овој дел имало објекти за слугите, за стражата, работилници, конјушници, магацини. Многу векови тврдината била бранета, па освојувана, многу војски ја бранели и ја напаѓале. Историски гледано, војувајќи против Самуил, византискиот цар Василий II во 1014 година ја освоил тврдината Исар. Подоцна, во 1282 година, кога србите завладеале со Штип, била обновена и самата тврдина. Со продорот на османлиите во Македонија, најмалку 2 века во Исарот турците држале воена поседа. Во своите патни белешки Евлија Челебија вели дека Исарот во Штип во тоа време, во 17 век, бил запустен и тврдината од тогаш никој не ја користел. Во 2009 година од археолозите пронајден е тунел кој бил користен за тајно снабдување на жителите од тврдината со вода, поврзувајќи го Исарот со реката Брегалница. Тунелот бил пресуден во освојувањето на тврдината од страна на османлиите. Со тоа се потврдила долго раскажуваната легенда за освојување на тврдината преку таен тунел под Исарот, за што во своите записи пишувал и Евлија Челебија. Интересна е старата традиција која ја негуваат младите штипјани, останувајќи доследни на неколку деценискиот обичај познат под името Четересе. Секоја година на 22 март се искачуваат на тврдината и фрлаат 39 каменчиња по ридот од спротивната страна
кој се спушта кон реката. 40-тото камче го чуваат и вечерта го ставаат под перница. Се вели дека таа ноќ младите ергени и девојки ќе го сонуваат оној со кој што подоцна ќе стапат во брак. Тврдината Истар или надалеку познатото Штипско кале е една од главните карактеристики на градот Штип. Тврдината овозможува прекрасен поглед, панорама на целиот град. Од тука секоја населба, секоја куќа во градот е на дофат на погледот на љубопитниот турист. Преубав поглед на целиот град, поглед кон најстарата штипска населба Новосело, како и кон коритото на реката Брегалница. Многу луѓе активно ја користат тврдината за прошетка, за спорт и рекреација, малку прошетка надвор од градот, по стрмните падини и многуте скали на Штипското кале. Тука на тврдината над градот Штип, во центарот на Источна Македонија, секој посетител може да ја осети силата на историјата, наставните низ времето, подигањето на тврдината некаде одамна во времето пред цар Самуил, преку турското владење со Штип, па се до ден денес. Оставен белег од нашите предци, од минатото, кога тврдината значела заштита, сигурност, неосвојива крепост, место кое на жителите им овозможувала дом и заштита од многуте натрапници. Наследство од минатото, кое многу ни зборува за животот на нашите предци, за обичаите, културата и секојдневието на луѓето низ вековите. Под тврдината се наоѓа меморијалниот комплекс на паднатите борци, посветен на партизаните кои загинале во текот на народно-ослободителната борба. Преку 800 синови и ќерки на Македонија ги загубиле своите животи во судирите со непријателот, борејќи се за слободата на својата татковина, слобода во која ние денес живееме. Изградбата на меморијалниот комплекс се започнала во 1969 година и била завршена во 1974 година. Истарот представува туристичко, историско и културно наследство, тврдина која треба да ја посетите и да ја доживеете многовековната, богата историја на Македонија. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.